Македонија се увезува и опасен и неопасен отпад и се извезува и опасен и неопасен отпад. Имаме правилник во кој што постои една така наречена зелена листа. Тој правилник е хармонизиран со европското законодавство, има регулатива 1013 на Европската унија, се со цел да се олесни и подобро да се контролира. Од една страна административно да се олесни, но од друга страна подобро да се контролира да се контролираат овие пратки на отпад, односно увозот, извозот или транзитот на отпадот. Некогаш и неопасниот отпад може да биде опасен ако со него не се справуваме како што треба, ако не постапуваме како што треба. Дури и комуналниот отпад, кој е неопасен отпад, меѓутоа ако вие го оставите да изгние или да развие разни микроорганизми, може да предизвика зарази, може да ви донесе глодари и така натаму, значи и тој во одредени услови е опасен по човековото здравје. Иако сам по себе тој е неопасен отпад, ќе речеме, нели комуналниот, ово што го создаваме граѓаните. Значи се зависи од тоа како вие постапувате, како управувате со отпадот. И секако се разбира дека постои опасен отпад. Конкретно, во Македонија од опасен отпад се извезуваат отпадни акумулатори. Меѓутоа, ние имаме преработувачки капацитет во земјава, која што има многу добра технологија, си има добиено соодветна дозвола од Министерството за животна средина, ги увезуваат, нормално дека тие и од пазарот во Македонија, отпадните акумулатори што се собираат прописно и во Македонија, завршуваат во таа фабрика, меѓутоа тоа е малку. Нормално дека тие имаат потреба од поголеми количини и тој увоз е дозволен, затоа што знаеме точно каде ќе заврши, знаеме точно како се постапува и на крајот добиваме производ од тој отпад. Исто така многу важно е кога зборуваме опасен или неопасен, тоа опасен не треба да звучи, значи можеме да увезуваме опасен отпад кој е побезбеден отколку и да увезуваме неопасен отпад, доколку со него не се справуваме како што треба, може да биде многу опасен. Исто така пример се гумите. Доколку гумите се горат вака неконтролирано, како што не се случува во земјата, се користат во тие некои нерегистрирани инсталации, би рекла, за добивање на вар. Општо е познато дека се користат од страна на одредени граѓани, тоа не се ни регистрирани компании, ниту тоа е неформално се. Доколку се користат на тој начин, тие се исклучително опасни, затоа што при горењето на гумата на отворено, тогаш се развиваат тие органски соединенија кои што се навистина многу токсични, канцерогени и така натаму. Меѓутоа, ако постапувате со отпадната гума во инсталации кои што имаат дозвола, кои што се пропишани како што треба, тогаш таа не е опасна. И гумата, всушност отпадната гума не е опасен отпад. Меѓутоа, може да биде многу опасна, пак ќе кажам, доколку се гори неконтролирано и несоодветно. Кажете ми, кој може да се јави како увозник на отпад и за какви цели всушност увезуваме отпад во земја? Значи, како увозник на отпад може да се јават компании кои што имаат дозволи за преработка и третман на отпад. Тоа значи дека тие го увезуваат отпадот или го собираат и од нашиот отпад, домашниот отпад што се генерира во нашата земја, го преработуваат и добиваат одреден производ или полупроизвод може да биде. Само, значи, законот е дециден, само тие компании што преработуваат отпад може да го увезуваат. Отпад заради депонирање или отпад заради складирање е забранет за увоз. Новиве по актуализирање на темата со отпадот, медиумите излегува со некои податоци. Според некои најмногу отпад над 8 милиони тони се увезени во периодот од 2012 до 2014 и тоа најголемиот дел од Бугарија. Колку отпад е увезен во земјава според последните податоци, со кои располагате, од каде доаѓа тој отпад во најголем дел? Иле спомнавте 2014, јас ги немам за 2012-2013 овде пред мене, меѓутоа секако можеме да ги најдеме. Конкретно за 2014 навистина не знам зошто е тој податок дека се огромни количини или така натаму. Имаме издадено 52 вкупно дозволи за увоз, извоз и за транзит на отпад, од кои што од овие 52, 10
се за увоз на отпад, остатокот се транзит и извоз. Најголем дел се извезува. Тоа е за 2014. Имаме години кога што, например, еве во 2017 имаме 269 дозволи издадено, од кои само 64 се за увоз, остатокот се извозот од земјата. Најголем дел, повторно ќе кажам, и кога се изразуваме во тони или во метри кубни, сепак станува збор за отпадното железо, кое што по својата природа е така да најмногу тежи, народски кажано. Значи има и е габаритно и по волумен и по маса, и најголем процент нормално отпаѓа на тоа, кога зборуваме за увоз. Меѓутоа, кога ќе го погледнете извозот, ќе видите што се Република Македонија извезува во европските земји, во соседните земји, но и во европските земји. Значи, според податоците кои ги имате, кога ќе се направи споредба, многу е поголем извозот на... Поголема количина на извоз имаме, отколку што имаме количина на увоз. Каков отпад влегува во земја конкретно и кои компании предничат во увоз и зашто го користат тој отпад? Значи, најмногу увезуваме отпаден железо и челик, се увезуваат отпадни акумулатори, најголем број, како што реков, од таа маса, бидејќи сами по себе, по својата природа тие тежат многу, најголем дел е од процентот на увезен отпад отпаѓа на отпадното железо и отпадните акумулатори. Меѓутоа, како што кажав, се увезува и отпадна хартија, која што веќе имаме инсталација за преработка, се преработува во Македонија, се увезува пластичен отпад, се увезуваат отпадни сецкани гуми. А зашто се користи понатаму најмногу? Сецканата гума се користи за производство на гориво. Имаме една инсталација која што произведува гориво и една инсталација која што сецканата гума ја користи како дополнително гориво од основното гориво во индустријата. Загадувањето на воздухот е прашање кое добива се повеќе на значење. Потребни се мерки, дел од нив сигурно се однесуваат на отпадот, односно менеджирањето со отпадот. Какви мерки тука превзема Министерството или какви мерки евентуално се планираат во блиска иднина? Отпадот има непосредно влијание врз квалитетот на воздухот. Во која смисла? Одреден вид на отпад не може да е испарлив, и ако е несоодветно, не сме се справиле соодветно со него, не е соодветно складиран, зашто ние имаме и прописи кои што утврдуваат на кој начин и отпадот треба да биде складиран времено, значи складирање значи времено чување на отпадот до негово испраќање или за депонирање, доколку не може, не постои начин да се тој преработи, или и законот вели до 3 години може да се складира во соодветно пропишани локации, доколку е наменет за преработка, или до 1 година доколку тој е наменет за депонирање. Различни видови на отпад различно може да влијаат во однос на воздухот сега како медиум, но она што е најстрашно кај отпадот е доколку се запали. И комуналниот отпад на нашите нестандардни депонии, ние имаме нестандардни депонии во земјава каде што за жал се уште дека немаме друг начин, мораме да ги користиме, тоест општините си ги користат тие локации каде што го отстрануваат отпадот кој што се собира од домаќинствата. Ние инсистираме на барем минимални некои услови да има во смисла на ограда, да има вода, да има чуварска служба за да не дојде до палење на отпадот, затоа што тоа е најстрашното што може да ни се случи. И сега, иако комуналниот отпад, значи тоа е отпадот од домаќинствата, е неопасен отпад, вие во едни такви услови, особено кога ќе се запали, тоа е веќе опасност по здравјето на луѓето и по животната средина. Она што го зборувавме на почетокот. Значи, во таа смисла, нашиот целосен фокус е на справување првенствено со овие нестандардни депонии, воспоставување на тој регионален систем што ни е предвиден согласно со националните стратегии за управување со отпад, што значи на една локација повеќе здружени општини, ќе користат една локација, зашто така е побезбедно, поекономично и подобро можеме да управуваме со тој отпад. Секако депонијата е инсталација која што бара доста средства. Треба да се вложи многу за да имате вие една прописна депонија која што нема да загатува.
не само воздухот, еве да речеме и нема да се пали и да се контролира, меѓутоа како што ви кажав, имате исцедок и имате депониски газ кој ние не го гледаме и тој не мириса, метанот, меѓутоа е опасен, лесно запаллив и тој најчесто ги предизвикува тие пожари на депониите. Метанот е еден од стакленичките гасови, многу посилен од јаглерод диоксидот, например, и така натаму. Во таа смисла, навистина непрописното постапување со отпадот и така влијае на квалитетот на воздухот. Расправата за законот е одложена за управување со отпад. Се предлага забрана на увоз на отпад како извор на енергија во земјава. Министерството најави големи измени на законот. Вашето мислење за забраната на увоз на отпад како извор на енергија и во што ќе се состојат измените кои ги најави Министерството? Сакала повторно да се вратам околу увозот на отпадот и да повториме некако да кажеме. Увоз заради на отпад за користење како извор на енергија се издава само на 2 инсталации во државава. Најголемиот дел од отпадот, како што рековме, се увезува заради преработка. Тие 2 инсталации веројатно нема многу да смени да се забрани, да се донесе забрана за увоз на отпад заради горење. Не сум сигурна, јас лично, дека тоа може да придонесе, таа забрана, дека ќе ги постигне саканите цели, односно дека ќе се намали драстично загадувањето на воздухот со воведување на таа забрана. Целта ми е следна, дека ние треба да внимаваме и да водиме сметка сите и ние како граѓани, меѓутоа и институциите, компаниите кои што каков енерген користат како гориво, тоа е многу важно, да се инсистира на спроведување на мерките кои што се пропишани во издадените дозволи во смисла на емисиите во воздухот, да се внимава да тие да бидат во максимално дозволените концентрации и така натаму. Значи, со една сеопфатна контрола, со засилен надзор, тука се клучни инспекцијските тела. Не само Државниот инспекторат за животна средина, меѓутоа сите инспекцијски тела имаат своја одговорност и своја улога. Сметам дека со поголема контрола, дека нема да има негативно влијание управувањето со отпадот во однос на загадувањето на воздухот, и не само на воздухот, и на другите медиуми, водата и почвата и така натаму. Донесувањето на ваква мерка, јас лично сметам дека нема да допринесе до намалувањето на загадувањето на воздухот, затоа што постојат многу голем број на инсталации кои што секако користат некаков вид на енергија, или енергенс, односно, и тоа треба да се испита и да се види. Какви горива се користат? Може би тоа не е отпад или не е декларирано како отпад, и ако сега ние ги забраниме, овие 2 инсталации нема да користат, тие секако користат и малдел. Значи, субституира, заменува до своето основно гориво, ако е мазут, еден мал процент, 5 до 7% го заменуваат со отпад. Тоа нема ниту значајно да влијае, верувам, на некои економски параметри на компаније. Меѓутоа, што останува со останатата индустрија, мали и средни капацитети што ги имаме во земјава, доколку не се фокусираме на тоа какво гориво се користи. Сомнежима дека и на царина не се прави контрола на тоа што се внесува во државата. Анализите се прават во приватни лаборатории. Дали е во план државна лабораторија за проверка на отпадот кој се вези? Да, во моментот ние како Министерство работиме на закнување на капацитетите на нашата лабораторија за животна средина, во смисла да биде акредитирана, да може да ги врши и карактеризацијата на отпадот, меѓутоа и други методи, и за други методи ќе биде акредитирана. Тоа што го прават приватни компании не значи не знам како го се доловува тоа во јавноста, меѓутоа постои акредитационо тело на ниво на Европа кој што ги издава тие сертификати, за да една лабораторија поседува таков сертификат дека таа е акредитирана за одредени методи. Тоа се исто така строго пропишани правила, доаѓаат од надвор оценувачи да видат дали навистина исполнува условите и така натаму, така да не верувам дека
тие акредитирани лаборатории анализи што се прават надвор, иако се тие приватни, не мора да значи приватна или да е јавна или државна, народски кажано, дека државните повеќе ќе им веруваме, а на овие не. Значи, постојат стандарди кои што се почитуваат. Ние во моментов имаме една компанија која што има акредитација за карактеризација на отпад, меѓутоа не на сите методи, на дел од методите се акредитирани и многу често се бараат анализи од други акредитирани лаборатории за да ги видиме параметрите. Царината постапува согласно со документација. Имаат веројатно право, не знам, за тоа ќе треба да разговарате најдобро со царинските службеници или со управата, имаат право да вршат и одредени анализи лабораториски, да утврдат доколку се јави сомнеш, дали се работи навистина за некаква си материја и да утврдат што е тоа точно што е во таа пратка. Меѓутоа, ако се декларира согласно со тие со царинската номенклатура, ако тие утврдат дека на око дека се работи за гориво, да речеме, кој што може да е во течна состојба или не можат на око да утврдат дали се работи конкретно сега за опасен отпад кој што може да биде отпадно масло или се работи за мазут. И во таа смисла е потребно да се прават дополнителни анализи. Меѓутоа, пак ќе кажам, се она што влегува како отпад е пропратено и со таков документ од акредитирана лабораторија во која што кажува што точно се наоѓа, кои се параметрите и така натаму. И ние и царинскиот службеник постапува врз однос на тоа. Ако види дека ние како Министерство сме издале дозвола, ние ги издаваме во однос на тоа и сите тие документи задолжително го пратат целиот тој, да кажеме, камионот на отпадот што влегува во државата, врз основа на тоа се утврдува. Ако има сомнеш, може да се земе. Меѓутоа, тие анализи траат долго, вие не можете да земате тоа постојано и да ги затворите границите и да ги сопрете сите возила и да чекате да направите анализа. Тоа е невозможно, не функционира така. Затоа постои оној систем на доверба помеѓу, иако Македонија не е земја членка на Европската унија, сепак ги прифатила тие регулативи, ги хармонизирала во своето законодавство. Подписнички сме на Базелската конвенција, која што е светска конвенција за контрола на извозот и транзитот на отпадот на сите земји, така да едноставно ова е начинот да си веруваме меѓу себе на граница. Се случува да одредена земја може, ако се сомнева, и имаме таков случај, се сомневаат дека се работи, например, за гориво, може да утврдат дека се работи за отпад. Има случаи, меѓутоа тоа повторно останува, како да речем, контролирано е преку царинските служби и преку овие прописи кои што и ние како дел од овој систем, бидејќи ние тука функционираме, тука живееме, тука општиме, тука е економијата, овде кај развиваме и со соседните земји и насочени кон Европската унија, ние мораме да ги прифатиме некои од тие правила. Државните инспектори за живна средина вршат надзор согласно годишната програма што го донесува директорот на Државните инспектори за живна средина, во кој се предвидени, значи, сите закони во основа на кои се врши, значи, инспекцијски надзор. Надзорите што ги извршуваат државните инспектори се вонредни, редовни и контролни. Значи, вонредните надзори се поднесуваат по иницијатива, значи, граѓанска или по некоја пријава, додека редовните надзори се извршуваат согласно годишната програма, односно кварталниот план. Значи, тоа беше до 2019, сега сменат закон за инспекцијски надзори, ќе се сменат и другите прилики. Контролниот надзор се врши на издадено решение од страна на утврдени неправилности во субјектот каде што е извршен надзорот, дали бил редовен или дали бил вонреден. Значи, самата технологија за производство на било кој производ не дозволува, значи, да се мешаат состојките за согорување, односно за горење,
енергенците, значи, што се употребуваат при согорување, по желба на инженерот или по желба на некој од раководителите на овие правни субјекти. Тоа значи технологијата сама ги одредува колку количини отпад ќе гори, колку количини енерген се гори, колку мазут, колку значи суровина што го користат за согорување. Значи, количините на отпад што ги увезува било која компанија треба да посетува дозвола. Во дозволата се поставени условите. Дали тој ќе увезува 100 тони, дали 1000 тони, дали 2000 тони, тој добил дозвола за тоа. И во текот на една година, значи тој може да го увезува тој вид на отпад. Дали ќе има потреба од тие количини што тој ги побарал, значи да ги увезува со дозвола, не значи дека тој ќе ги увезува сите количини, значи тој ги увезува количини што им се потребни за погонот што ќе ги согоруваат. Значи тоа не значи дека тие количини што ги добил тој да ги увезува и ќе ги увезува. Ќе увезува онолку колку што има потреба. Тие количини што тие ги употребуваат како отпад за согорување, значи им е во склад со дозволата, согласност, значи имат добиено, се разбира, отпадот што тие го користат, дали е домашен, дали е увезен, значи треба да има дозвола за тоа. Дали било од Македонија ова е потеклото на отпадот или од надвор. Значи ако се работи за цементара, тие користат отпад домашен, значи РДФ отпад, кој што го согоруваат во печките на цементара и параметрите што се вршат мерењата, значи и емисиите од стационарни извори, односно ожак, не покажуваат надминување на гранични вредности. Со дозволата што се издадени, значи условите. Во извештајот забележав дека имате издадено една наредба за прекин на пепер. И плюс тоа, да, значи се издадени 46 прекршочни пријави и кривични 6 пријави, има значи казна од 100.000 евра. Кажете ми, значи бидејќи тука станува збор за речиси 50 на неправилности што се утврдени, за кои компании станува збор, какво влијание имале тие кај кого утврдено загадување? Компанијата Paper Mill е од Кочани и тој се занимава со преработка на картон. Кај нив се утврди дека има надминување на граничните вредности на емисиите, особено на CO и CO2. Меѓутоа, тие во меѓувреме поставија филтер и ги сведоа, значи, параметрите на загадувањето на ниво на дозволата, што им е издадена и согласно тоа, значи, нема веќе загадување во Paper Mill. Што се однесуваат на прекршочните пријави, се издадени врз основа на сите закони, значи, мислам, што се во надлежност на Државниот инспекторат за средина, дали за води, дали за животна средина, дали за отпад, дали за воздух и ред други закони и тие се, или пак законот за управување со отпад, тие се прекршени пријави каде што изречена е глобата за неправилност што е утврдена, дали не се исполнети минималните технички услови за складирање на отпад, дали имале дозвола, немале дозвола, дали имало несоодветно складирање на отпадот. И таму, значи, тие податоци ги немам сега моментално, а се однесува на неплаќање на глобата што им е изречена. Значи, затоа е покрената прекршочна постапка, каде што после Комисијата за прекршоци при МЖСВП ќе донесува одлука да се казни или да се ослободи од